Вкупно 297 деца од неколку основни училишта од Тетовско до недела се во извиднички камп близу Анкара. Македонското Министерство за надворешни работи за ТВ Нова ја потврди оваа информација, воедно информира дека децата се на безбедно лоцирани, се далеку од немирите во Анкара и ноќта ја минале мирно. Ова е прва група на деца која летува во извидничкиот камп во Турција, а од понеделник беше предвидено втората група на ученици да замине на летување во камп близу Анкара. Министерството за надворешни работи ги повика македонските граѓани кои се наоѓаат во Турција да останат на безбедни локации, да не ги напуштаат хотелите и објектите каде што се сместени и да избегнуваат собири на јавни локации. Од МНР посочуваат дека континуирано се следи состојбата во Турција, како и дека во постојан контакт се со Амбасадата на Република Македонија во Анкара и Генералниот конзулат во Истанбул. За сите прашања поврзани со безбедноста на македонските граѓани кои во моментот се наоѓаат во Турција, молиме да се обратите на отворените телефони во нашите дипломатско-конзуларни претставништва во Анкара и Истанбул или во Министерството за надворешни работи, се наведува во соопштението.